Vreme je za klonovi, alegoriji, klovnovi, sedno, neli, no vreme je! Зошто немаше вино, погаче и убаво пиче во селски аливца за мене кога пристигнав од Кокрај на железничка во Прилеп? А? Шо е битно од кај идам бе? Битно е? Е сега, не сум ничи брат. Еден на мајка и на татко сум. И мојата принцеза се вика Ана. А не Атика. Што? Поблизу сум и сунчан конив, баш кај мирно човече сум. А и знам да целувам асфалт. Ја крутка земја во дадена театрална ситуација. Ако ми се даде прилика и поготово ако се погоди режисерот, што да не? Како и да е, сакам едно светилиште да си имам. Ами вајстинито и монументално, по можност, и тоа во центарот на пичкористанскиот тоштат со гордо име. Не пребира многу, едно 50 метра, кон небеси, накрши воздуши па преку 1000 квадрати, таман че ми е. Крст, месечина, риба, звезда, петокрака, свастика, исцулена на тоа минарето, куполата, камбанаријата, и што ти знам како ги викате, ма бирајте вие, неке ситничари ме код детали е ваго. Кој сум? Па данок си плаѓам, така? Во Македонија бе? А не во Хрватска, Пакистан, Свазилен, Бангладеш, нека ми простат последни ве две за рендом узурпација. Го софистицира фискалното вражуле на патриотическа фреквенција. Си ги почитувам традициите. Одам директ на трето дете, првото и второто ќе почека друга прилика. Абе, државата е во прашање, еј! И знам дека... Јас сум Македонија. Шо, малку е тоа? Јавеш га. Толку ми дофрла ја децата. Туку, остај ме мене. Еве, земи го Букарскиов, кој ги промовира падобранците во Бугарија, оти нашиве демек медиуми го игнорираат и бойкотираат. Павели Букарестиот, просечниот македонец во последните 15 до 20 години е страшно литературно неграмотен. Кога тој денес ќе си купи книга, очекува да прочита дека е центарот на светот, дека од Македонија започнала писменоста и слично. Тогаш тој си вика на себе: досега не читав ништо, но кога ги прочитав тие книги сега знам се и не ми требаат други. Таква литература денес пишуваат во Македонија. Не маргинални книжевни фигури, туку оние кои имаат почесно место на универзитетите, институтите, црквите, академиите. Или земете го вој Смукачов Никотински, Јурако Петров демек, шо емигрира поетско прозно под диаспорава Павели. Размислував за тоа каде проеген подобро, односно каде се објавуваат моите дела во 2008 година. Излезе дека процентуално повеќе објавував на српски и на хрватски јазик, отколку на македонски јазик, што е фино чувство. Но изнудува и одредени дилеми околу тоа колку е мојата работа ценета во земја. Не претерано, ако ги гонам у курац домашниве карикатури од издавачи кои во обичаено кютат како пички уста отварат само кога министерот за култура се фајка за зиперот, можам да си дозволам една чаша искрено задоволство затоа што пар реномирани македонски актери ме ценат. Или слушнете што вели патеписнава екзотична принцеза Ана Пејчинова. Допред некое време се обидував да се ставам во служба на нашето дворче. Тука никој не сакаше да ме ангажира. Или во нарното човекоправно пичлеме, анархистично што го велите вие, што се дери на цел глас без срами перде, неа, тие ви се маргиналци, не пукали со пистолетки и гранулетки, како го викаа дел на топот, ко се повреди глупата новинарка репортер. Тие практикуваат мултикултура и анационализам. Свашта. Те ви изгледат како пичици по душа.
номади без патрија, се капат во туј ги кади, немаат олимписки базени подома, пијат, пушат, пеат, се иткаат со душманите бугари, срби, хрвати, грци, афганци. Попа ради одат, концерти, ТВ-нет, мрежи. Наместо да се античко македонизираат аеродромски во стиропорни шлемови и картонски штитови, наврнати со певеце паларини и гуакилтови Елашон Конери. Даде, како оние клукај дрците што парадираат пред официјалните принчеви делегации и тврдокорни браќа, се со надеж дека ќе ги напикаат во комуналец водовет некое министерство да чино началствува. Па после французите ни се криви, што наебуваме на место да се изнаебуваме. Спиркај си, свиркај си.